Од следната недела се очекува официјално доделување на уверенијата за старо-новиот градоначалник на Штип Иван Јорданов и новоизбраните советници. Претходно мора да заврши законскиот рок за приговори по изборите кој истекува вечерва во 19 часот. По разгледувањето на евентуалните приговори, Државната изборна комисија ќе го потврди резултатот и изборите ќе станат конечни. Со тоа ќе се создадат услови за почеток на новиот мандат на локалната власт во Штип. Вчера, во текот на вчерашниот ден, Општинската изборна комисија до Државната изборна комисија во Скопје ги достави сите оригинал 16 записници од сите 80 избирачки места на територијата на општина Штип, како и записникот за сумирање на резултатите за сите 80 избирачки места, кои што беа доставени до Државната изборна комисија, каде што од вчера, значи, Државната изборна комисија ги објави првичните резултати, што значи дека започнува да тече рокот од 24 часа за преговори кои што завршува денеска во 19 часот. Потоа, значи, Државната изборна комисија ги разгледува сите пристигнати приговори и потоа одржува седница каде што до сите општински изборни комисии доставува заклучок за конечност на изборите, каде што врз основа на тој заклучок самите општински изборни комисии прават заклучоци за конечност на изборите. Значи, очекуваме дека во текот на оваа недела Државната изборна комисија ќе ја заврши процедурата, каде што веќе од наредната недела ќе можеме и да ги доделиме и уверенијата на новоизбраните советници, како и на старо-новиот градоначалник на општина Штип. Како што знаете, имаме избран градоначалник во првиот круг, тоа е веќе актуелниот градоначалник Иван Јорданов и го имаме комплетирано и составот на советот. Веднаш по доделувањето на уверенијата следи важен чекор во формувањето на новата локална власт во Штип. Во рок од 20 дена претходниот претседател на советот го свикува новиот совет, каде што ќе се избера новиот претседател на самиот совет. Па, веднаш кај штом ќе се доделат уверенијата за избрани советници, како што знаете, законот предвидува дека во рок од 20 дена стариот претседател на советот на општина Штип го свикува новиот совет на општина Штип, каде што на првата седница на новоизбраните советници неа ја води најстариот избран советник во советот на општина Штип, при што на првата седница се бира и претседателот на совет. Со ова официјално започнува работата на новиот состав на Советот на општина Штип, кој ќе ја води локалната политика во наредниот мандат. Очекувањата се дека новата власт ќе донесе напредок и ќе работи во интерес на граѓаните.